Непознати сторители со испишани графитија на градиле спомен плочата поставена пред паметникот на бугарските туристи кои трагично настрадаа во бродската несреќа на Охридското езеро во 2009 година. На таблата пред споменикот испишани беа графити, но самиот споменик не е оштетен. Откако осамнаа ваквите фотографии по социјалните мрежи, графитите од плочата за кратко ги снема. Од Општина Охрид велат веднаш се исчистени и го осудуваат ваквиот чин. Но бугарската амбасада во Скопје веднаш испрати протестна нота до Министерството за надворешни работи на Република Северна Македонија. Ваков однос кон споменот на невините жртви од трагичниот инцидент е неприфатлив, стои во дописот. Очекуваме властите во Република Северна Македонија да преземат брза акција за откривање на сторителите и да ги изведат пред лицето на правдата, како и враќање на спомен плочата во автентична форма. Осуда пристигна и од македонското МНР. Оттаму велат дека од страна на надлежните државни власти биле преземени соодветни мерки и споменикот за кратко време е вратен во првобитната состојба. За ова информација благовремено со нота е известена и амбасадата на Република Бугарија во Скопје. Се работи за изолиран случај кој не е во согласност ниту со државната политика, ниту представува интерес на граѓаните. Македонија продолжува со политики и активности во насока на унапредување на добрососедските односи со сите наши соседи, зашто постои поддршка од огромно мнозиство граѓани на земјава, се наведува во соопштението на МНР. Портпаролот на секторот за внатрешни работи Охрид Стефан Димовски за ТВ24 вели настанот е пријавен во полиција, но понатамошните мерки ќе бидат координирани исклучиво со јавното обвинителство. Инаку споменикот што се наоѓа во непосредна близина на студенчишкиот канал беше откриен минатата година на 11 годишнината од бродската несреќа во која загинаа 15 туристи од Бугарија. Несреќата се случи на 5 септември 2009 година во 10 часот и 30 минути кога потона бродот Илинден, што со 57 патници се обраќаше на релација од Охрид за Свети Наум. Илинден се преврати и потона на околу 250 метри оддалеченост од брегот на езерото кај автокампот Елешец.